Трговскиот центар Скопје Сити Мол деновиве воведува нови правила за паркирање. Наместо досегашниот 1 час бесплатен паркинг, сега само првите 30 минути се бесплатни, а првите 4 часа ќе ве чинат 40 денари. По истекување на првите 4 часа, потоа секој час се наплаќа по 40 денари. Паркингот, како и досега, е бесплатен за лица со инвалидност, со приложување на инвалидската книшка при влез и излез од трговскиот центар на лицата од обезбедување. И покрај евтиниот паркинг, за разлика од другите паркинзи низ Скопје, сепак голем број од посетителите во трговскиот центар ги паркираат возилата пред зградите околу Сити Мол. Граѓаните се жалат дека немаат каде да ги паркираат нивните возила, а секојдневно се создава и метеж во овој дел. Поради секојдневните гужви во сообраќајот околу Сити Мол, Општина Карпош воведе нов сообраќаен режим. Пред извесен период на потегот околу Карпош 4 почна да функционира новото сообраќајно решение, со кое ќе се овозможи намалување на сообраќајниот метеж и ќе воспостави поголема безбедност, со цел побезбедно движење на граѓаните и нивна заштита од сообраќајниот метеж околу Сити Мол и во овој дел на Карпош 4. Станува збор за ново поставена хоризонтална и вертикална сигнализација на улиците Волгоградска и Разловечко востание, со цел да се намалат гужвите, им се смени правецот на движење на возилата. Овие две улици се еднонасочни, но сега на Волгоградска не е дозволен правец на движење од Сити Мол кон Карпош 4, туку обратно. Правецот на движење во обратна насока се смени и на улицата Разловечко востание.